Вчера имаме најава дека новите инвеститори ќе дојдат, дека се на преговори со банките и дека после тоа ќе дојдат. Работниците, пошто до сега доста време се касне личниот доход, сами спонтано почнаа да идат до притисок, да се самоорганизираат и ради тоа ние како одбор, како синдикална организација имаме состанок и на тие состанок беше одлучено тоа дека ако денеска не се даде плата, дека ќе стапиме на еден мирен протест, како да се изврши притисок да ни се даде личниот доход на вработените. И еве сега имав од сабајле сме на преговори со сите, и со вицепремиерот, и со претставниците на новата компанија Енекод. Нас ни е обеќано дека од сабајле денеска ќе имаме плата. Еве што сега и тоа се потврди. Работниците се собраа спонтано, му беше пренесено дека да се повлечат од сето тоа, пошто ќе имаме плата. Али сепак, пошто доста време помина, работниците како недоверба, затоа беше едни си одеа од работа, другите за втора смена, па спонтано се собраат тука. Директорот Никола Ризов даде и он изјава на сето тоа, се што е пренесено, што имаме сознание од компанијата од Енекод, дека плата ќе се даде, еве имам информација дека више е легната во банките, не знам дали на вработените или само до банка, важно че платата е обезбедена. Таа информација сега и вицепремиерот на владата на Република Македонија и он ме потврди, неколку пати се слушаме со него. Значи, останува луѓето заинтересирани што ќе биде понатаму со компанијата. Се надевам дека денеска се преговорите завршни со банките, дека и тоа ќе биде отстрането и дека од понеделник ние ќе почнеме со работа. Како компанија што успешно работи и толку луѓе јадат леб едноставно од тие нивни плати.